Например, во Франција имате одредени установи кои што ги броем по кревети колку со сместувачки капацитети, тука иде пропратни елементи, ходници, заеднички простори. Значи, имам табела каде што пишува дека 233 000 евра за еден кревет. Со сите пропратни такви? Да, кај нас таа сума изнесуваше околу 15 000 евра. Па самото тоа разликата е евидентна и начинот на сместување е различит, меѓутоа за сметка на отворените нови 546 легла, затворени се 750 субстандардни кои што спиеле по гаражи, по штали, пилиштара, у млекара спиеле осудени лица, сето тоа е елиминирано. Веќе нема такви ситуации. Нема така ситуација, останува затворениот дел на Капедомедризова, односно таа амбуланта која што спомнуваме, меѓутоа тоа е само 25% може би од целокупниот затворски систем и не е праведно да се етикетира условите во државата како проблематични секаде, кога тоа го имате и нотирано во КПД Медризово.